Овој месец во неколку градови во Македонија гостуваше врвен джез состав од САД во соработка со битолчанецот Сашо Поповски. Станува збор за Укла, Чарлс Мингус ансамбл, кој одржа три концерт кои се дел од неговата јужноисточна европска турнеја. Под диригентство на реномираниот композитор, диригент и флейтист Джеймс Ньютон, ансамблот настапи најпрво во Пионерскиот дом во Штип, потоа во Охрид во клубот Джесин и на крај во Скопје во киното Фросина во Младинскиот културен центар. Овие концерти на ансамблот представуваа ретка можност за Македонија македонските љубители на джезот и воопшто музиката, бидејќи станува збор за музичари кои се сметат за едни од најталентираните млади джезери на американската сцена. Тие работат со влијателниот Джеймс Ньютон, кој е нивна инспирација во творештвото и покажаа како звучи новата генерација джез музичари. Инаку Ньютон во Македонија за прв пат гостуваше во 1990-та година, кога настапи со неговиот квинтет на Скопскиот джез фестивал. Организатор на овие настани е американскиот джез музичар, саксофонистот Дейв Вилсон, кој веќе 10-тина години престои во Македонија и придонесува за развој на джез сцената овде. Тој вели дека младите музичари од Чарлс Мингус покажуваат дека джезерската традиција е се уште жива, но дека има и светла иднина. Покрај овие концерти пред македонската публика, музичарите одржаа и джез работилници на музичките академии во Штип и Приштина, како и концерт во Приштина. Овие концерти и работилници беа со цел доближување на джез културата од САД во Македонија.